Здраво, ова е 155-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Ма Рейнис Black Bottom на Джордж С. Вулфе, во кој станува збор за сесија за снимање на албум во студио во Чикаго во 1927 година, кај што се развива тензија помеѓу предводничката на бендот Ма Рейни, нејзиниот амбициозен трубач Леви, глумен од починатиот Чедвик Босман, и менаџерите кои се решени да ја контролираат неконтролливата мајка на блузот, глумена од Виола Девис. Филмот се базира на представата на Аугуст Вилсон од 1982 година, награден со Полицеровата награда, која се најде во истиот циклус на 10 представи, од кои што беше екранизирана и Фенсес пред неколку години. Филм кој, иако содржи случување во мал број на простории, сепак многу е потешко да биде пресликан со помош на филмскиот јазик, избегнувајќи ги најчестите замки на екранизирањето на театарските представи, кај кои лимитираните простории за одвивање на дејствието се хендикеп, освен ако се користат како клаустрофобични ќелии во кои се заробени ликовите со различни темпераменти, кои се во постојана конфронтација, мелтинг пот на дивергентни карактери, кој во секој момент може да ескалира во огромогласна експлозија. Во филмот прикажана е колизија на расна основа на неколку рамништа, именно најпрво борбата за контрола на правата за изведбата на композициите од страна на менаџерите на издавачката куќа, кои се обидуваат да се збогатат врз талентот и потта на изведувачите, а во ситуацијата на младиот трубач ги препродаваат откупените композиции од негова страна, кои стануваат хитови, но не му дозволуваат да ги отсвири со негов бенд, што е страшна експлоатација. Несогласувањата се евидентни и во хиерархијата на самиот бенд, кај што настанува конфликт на интереси, во кој секој член од бендот смета дека го има последниот збор во начинот на кој треба да бидат изведени композициите, посебно избувливиот Ливи, кој поседува младешки порив за докажување на способноста за музицирање, сметајќи дека ја оживотворува композицијата со својата вибрантна интерпретација, давајќи им го на модерните слушатели тоа што го бараат од една блуз изведба, клиентелистички, но вибрантно. Меѓутоа, Ливи поседува и демонстрира несопирлива ароганција, дрскост и вообразеност, чија што врела крв не му дозволува да премолчи пред неправдата, што ќе го предизвика да подлегне на неговиот ревносен нарав и сноси фатални последици, ставајќи ги на пиедестал своите нови чевли пред животот на неговите колеги музичари и пријатели. Во бендот си има и хиерархија, на чие што чело неапологетски стои тврдоглавата Ма и поради неискористениот потенцијал, кој што смета дека го поседува Ливи, тој се обидува да зачекори надвор од бендот, чезне е да создаде собствен состав и да се афирмира, оставајќи уникатна трага врз блуз историјата. Згоре на тоа има фрлено око на девојката на Ма, што воопшто не му го подобрува односот со фронтвоменот на бендот. Тие се во индикативна дихотомија, Ма е со болка во нозете, закотвена, а Ливи со неговите чевли е несопирлива полетна сила. Нејзиното споро темпо и неговата брзина се во постојан судир. Ливи посакува да украде од славата на Ма, да го покаже својот опсег, да излезе од нејзината сенка и да се најде самиот пред рефлекторското светло. Додека членовите на бендот вежбаат во просторијата за да се подготват за снимањето на албумот, можеме да наслушнеме неколку трагични сведоштва, кои се екземплари за вековната неправда, која тие и нивните родители сервилно ја трпеле од белците, злоупотреба која прераснува во користолюбие, кронисано со непочит, третирајќи ги со подсмев додека капитализираат врз нивниот труд, а ги наградуваат со трошки. Сите музичари се свесни за оваа дискриминација и расна сегрегација, најмногу Ма, која што знае дека штом незиниот препознатлив глас заврши на плочата, опортунистите ќе го искористат во нивна полза. Нема сомнеш дека во филмот гледаме музичари кои нема да им дозволат на белците со нивните предрасуди и алчност да ја диктираат нивната музичка вредност и талент, па затоа на секој можен начин се спротиставуваат на расипниците, се разбира доколку се обединат, а не си го забијат ножот во туѓиот грб, буквално. Има неколку индикации во кои се потенцираат начелата на блузот, кој се слави од страна на музичарите за тоа што постоел пред нив и ќе постои по нив, бидејќи
има трансформативна моќ, концепиран е да го символизира тешкиот живот на афроамериканците, меѓутоа има и значенски одредници кои го оквалификуваат течењето на нивниот живот, ги обележува нивните радости, тага, успези, копнежи и страсти, односно представува збирот на ноти со кои се оквалификува воздухот кој го дишат. Блузот го носи секој во себе и никој не може да ја негира неговата силина, бидејќи не само што е начин на живот, туку и животот е начин на блуз. Со својот актерски перформанс предимчат и Виола Девис и Чедвик Боусман. Таа со незината самоувереност, непокор и неподклекливост, а тој со една френетична и фуриозна изведба, можеби најдобрата во неговата кариера, белјаджија со несопирлив перформанс на една богохулна сцена по која за секоја ќе го паметам Чедвик, кој прерано го напушти овој свет. Не би бил зачуден доколку Академијата го награди со постхумен Оскар за неговата актерска изведба. Ова не е првиот подвиг на Џорџ Си Волфед во кој ја естетизира блуз музиката. Претходно тоа го направи во ТВ филмот Lackawanna Blues во 2005 година, а потоа ги сними драмите You're Not You и The Immortal Life of Henrietta Lacks, филмови во кои протагонистите ги прераскажуваат нивните животи посветени на борбата со болестите, што представуваше пресликување од борбата со болеста во реалноста која што ја водеше Чедвик. Сепак Џорџ важи за режисер на заборавливи ТВ проекти, констатација која ја побива со Ma Rainey's Black Bottom. Рубен Сантиаго Хадсон го адаптира сценариото од култната представа на Аугуст Вилсон, задржувајќи ги елементите на расна неправда и создавајќи простор да се развие конфликтот помеѓу изградените ликови, од кои секој на својот грб си носи невидлива тегоба за неговите постари поколенија. Ангажирањето на саксофонистот од филмовите на Спайк Ли, Брентфорд Марсалис, да ја компонира целосната музика за овој филм е правиот избор, затоа што на најдобар можен начин навлегува во болката која со себе ја носи блуз музиката и ја пресликува со таговно пијано или пак со разиграните свинг партитури на камерниот бенд. Кинематограферот Тобиас А. Шлайсер има за цел со неговите сепија нијанси да сними периодичен филм и да создаде конфликтна ситуација помеѓу ликовите, поставени во клаустрофобични простории во крупни планови, кои не смеат да делуваат како да се наоѓаат на театарска бина, току треба да ги кадрира музичарите во незавидна позиција, над кои се надвиснуваат просториите во кои се наоѓаат нивните менаџери. Некаде потфрла во тие намери и гледаме театар. Ендру Моденштајн е монтажерот на филмот кој има задача да го задржи вниманието на гледачот до последен кадар и да прикаже постепена градација во подгревањето на тензијата во просторијата за вежбање и снимање. Има и неколку хумористични ситуации во кои се затекнати ликовите, кои сведочат за нивните непремислени одлуки, посебно во снимањето на насловната композиција од филмот. Филмот е продуциран за Netflix, кој поради впечатливите актерски изведби може да биде во конкуренција за Оскарите, меѓутоа се сомневам дека во останатите категории ќе може да се пробие, освен ако некому значително му се допаднала изведбата на насловната композиција. Ова е филм во кој Виола Девис и Чедвик Боусман оставаат запамтливи изведби на ликови кои биле подготвени да не подклекнат на узурпацијата и експлоатацијата од страна на нивните менаџери, нивните бели ѓаволи на кои можеби им ги продале своите способности, но никогаш и душата. Ако морам да го еволуирам, тогаш Ma Rainey's Black Bottom од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 155-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!